Директните интервенции на премиерот Никола Груевски од терен помогнаа во решавање на проблемите кои ги мачеа жителите на Жировница, а кои во четвртокот имаа прилика своите маки да му ги кажат лично на Груевски при неговата посета на Дебарско-Реканскиот крај. Локалното население како најголема мака го посочи издавањето пасоши и проблемите со здравственото осигурување. Ова за пасошите ќе го забрзат. Имамо некој мал застој, еден период, од некои технички причини, рече дека сега ќе се забрзат. Ама сабота да работа недела. Во сабота одат се, треба понеделник на работа. Така. Полно, не моите. Знаете што, за тие што се најитни, што им зависи од денјето, дајте ни список да ги забрзаме веднаш, да си одат луѓето. Сега директорот на фондот, кажете ни точно, значи, кој е проблемот? Обрасците од Италија што ги добиваме за лечење овде во Македонија, за обичен преглед, не го признаваат. Викаат дека само за хитен случај, за операција или за... Сашо, слушаш? Дали го слуша човек? 07. Обрасците што ги добиваат во Италија за која доаѓаат тука за лечење? Име само за хитен случај. А не им ги признаваат осем за хитни случаи во Италија? Не, за здравствено. Да, постои договор за социално осигурување, тоа е и здравствено осигурување. Ние во Мавро Рушова лето отворивме канцеларија на фондот за здравство на барање на граѓаните. Токму со решавање на овие проблеми уште истиот ден се зафатија надлежните институции. Екипи на надлежните власти следниот ден излегува и на терен, при што беа решени проблемите со кои се соочуваа жителите на Жировница. Директорот на Фондот за здравствено осигурување Сашо Стефановски ја посети Жировница вчера и на средбите со жителите и градоначалникот лично се запозна со проблемот и информираше за начинот како да се реши. Стефановски пред жителите кои често се на печалба надвор од земјава истакна дека печалбарите кои се здравствено осигурани во Италија имаат право на здравствена заштита во Македонија и тие и нивните семејства. Целта ние нас работиме за осигуреници. Така, да. Нашата улога во процесот е да вие можете да остварите правото на здравствена заштита. Сте се селили, сте отишли во Германија, Италија, Во исто време во полициската станица во Ростуше се решаваше проблемот со пасошите на печалбарите. Изготвените пасоши ги подигнуваа сите кои мораа да заминат на пат во следните неколку дена, онака како што им беше ветено од премиерот Груевски. Граѓаните благодарни и задоволни што проблемите им беа експресно решени. Премиерот се заложи за некој обеча некој патот да се доасфалтира. Имаше проблем со здравственото осигурање на италијанските државјани, кои денес е благовремено дојдоа, направиме на еден разговор, заклучок и од моја страна лично, моје име, се заблагодарувам, сум задоволен. На вистина, неговите зборови на најбрз можен начин се претворија во дело. Надминати беа сите проблеми и сите граѓани од Реканскиот крај и сите од подалечно се задоволни на неговата посета, што проблеми кои ги тиштеа досега ги надмина за верувајте во минути беше ова. Обеча дека за кратко време ќе се реши проблемот со издавањето на пасоши. Па еве, денес тоа се остварува и една голема благодарност до Министерството за внатрешни работи и до владата на Република Македонија. Еве денеска требаше да кенисам за Италија со фамилиарно, така да и немаше никакви трошкови, пасошот ми стигна во Ростуше. Еве, детето син ми го зема пасошот, една благодарност до сите и благодариме значи многу, немаме никакви проблеми, немаме никакви трошкови. Жителите на Дебарско-Реканскиот крај велат при посетите на Груевски се решаваат и останатите проблеми со кои се соочуваат. Велат ваквиот однос е за пример како треба да работи еден политичар.